Исто така, во странство продолжуваат да бидат 115 пациенти. Повторно тука имаме една добра вест, што најверојатно едниот пациент денеска се враќа од Белград и ќе се врати за понатамошно лекување тука во Скопје. Остануваат пациенти само на пластична хирургија и на токсикологија. Во Стара градска болница, општа болница, од 10 пациенти ќе останат шест, четири ќе бидат испишани. Би сакал исто така да ви напоменам дека состојбата на пациентите кои што се надвор од државата, за жал продолжува четири-пет пациенти да бидат во посериозна состојба. Некаде имаме и нешто влошување. Во Штипската болница имаме информации дека има четири пластични хирурзи. Ние имаме тука доволно пластични хирурзи. Јас кажав дека континуирано наши екипи ќе бидат присутни во Кочани, доколку треба и во Штип за некакви интервенции.